Наместо да соработуваат во борбата против криминалот, разменуваат представки и претреси. Откако минатата недела истражители од обвинителството за гонење на организиран криминал извршија претреси во финансиската полиција. Сега од финансиската полиција упатија представка до јавниот обвинител Љубомир Јоевски. Сметаа дека обвинителството требало да побара информации кои би им биле доставени, а не да прави претреси по анонимни пријави и без никакви индици. На тој начин, од финансиската полиција која води Арафат Муареми, сметаат дека обвинителството, предбодено од Вилма Русковска, им го руши угледот и ним и на директорот, а исто така ја намалува довербата на граѓаните во правосудниот систем и ги урива темелите на една правна држава. Воопшто не е јасно по кои индиции и докази се водел подносителот на барањето за наредба за претрес, а воедно и судијата кој што таквата наредба ја издал. Наведеното упатува на тоа дека при издавањето на наредбата од страна на судијата на предходна постапка запазена е само формата, но не и суштината за да се издаде наредба за примена на ваква инвазивна мерка, каква што е претресот. Може да се констатира дека наредбата е воопштена, нејасна и остава простор за слободно толкување. Од обвинителството одговорија дека Јоевски ја примил представката и се преземени действија за испитување на наводите по што ќе биде донесена одлука. Претресите кои финансиската полиција ги смета за незаконски се одиграа минатата недела, затоа што финансиската полиција била посочена како место каде се отвараат фиктивни истраги против фирми со повикување на непостоечки анонимни дојави. Од обвинителството засега не откриваат што е пронајдено, бидејќи станува збор за предистрага.